поздравувам од Beauty Room S, салонот за убавина и денеска сме неслучајно тука затоа што сакаме да ви го доближиме третманот Дермапен, односно да ви покажеме во прв ред, односно од прво лице или да речеме одблизу да ви покажеме како се работи овој третман и кои се предностите на третманот Дермапен. Затоа екипата на Backstage е овде, токму сега, а јас ве поканувам да останете заедно со нас за да видите како се работи овој третман, но и кои се придобивките од Дермапен третманот. Мој домакин денес во Beauty Room S е Ивана. Ивана, здраво и добре дојде во Backstage. Здраво, ви благодарам што дојдовте. Денеска ќе го представиме третманот Дермапен. Дермапенот е микронеделинг метода која е со бројни убоди, односно иглички. Се аплицира на врат, деколте и се користи баш за овој период од годината. Како што спомена и ти сега, значи во многу е актуелна оваа метода, меѓутоа, ајде да кажеме кои се придобивките од користењето или од употребата на Дермапен методата. Оваа метода е со цел за освежување на самото лице, односно вратот или деколтето, за регенерација, прави хиперпигментација или зависно од самото лице, значи од акни или лузни, и се препорачуваат три третмани во текот на годината, со тоа што третманите е видлив ефектот веднаш после самиот третман. Од која година е најдобро да се почне со користење на Дермапен третманот и во кој период од годината е најпогоден? Најпогоден е вака после летниот период и се препорачува на возраст од 25 години па нагоре. Има некоја причина зашто е по 25-та година или едноставно кожата веќе во тој период доаѓа до еден, ајде да кажеме, циклус кога веќе е потребна ваква метода? Па потребна е бидејќи почнува веќе да се губи колагенот на самото лице и убаво се стимулира со ваква напредна технологија како Дермапен и други многу бројни апарати. Ивана, јас ти благодарам за денешното гостување во Backstage, а ние ќе имаме можност заедно со вас да ви покажеме како, ќе имате можност да погледнете, да видите како се врши или како изгледа аплицирањето на Дермапен методата во следните неколку минути, затоа не го менувајте каналот, вие гледате Backstage, а ние сме во Beauty Room S. Уживајте!